од последните состаноци на председателството на партијата, во кој што беа присутни и новите пратеници, тоа што унанимно, едногласно заклучивме и одлучивме, е дека таа дебата не може денеска да биде исцрпена и дека немаме доволно аргументи да се определиме за било која од петте опции кои што беа ставени како предмет на дебата. Така да останува во наредните денови да продолжиме по однос на оваа аргументација, за да може да ја исцрпиме дебатата и за да може одлуката да биде што покорисна за граѓаните на Република Македонија. Остануваат сите опции отворени. Значи, ДУИ разговараше по однос на овие аргументи. Пред се ни е битен договорот кој што го имаме подпишано со албанците на 11 декември. Ние констатиравме дека е потребно уште време да се исцрпи да дебата и дека нема доволно аргументи да донесеме ние одлука за било која од опциите. А до тоа, тоа беше задача на ДУИ да донесе одлука, ние се уште не ја донесовме таа одлука. Нема да коментирам проекции и предпоставки што може да се случи од утре. Наша задача беше да донесеме најдобрата одлука за граѓаните, да ги поставиме сите аргументи на маса, да ги поставиме сите опции на маса. Не можевме да се одлучиме за доволен број на аргументи со кои што би донели одлука за една од опциите. Така да ќе продолжиме и понатаму наредните денови да разговараме за сите пет опции. Останатите интерпретации ќе ги оставам на вас.